Почитувани, скандалот со блокираниот избор на вице-говернери во Народната банка отвара сериозни прашања за работењето на Трајко Славевски за состојбите во оваа клучна институција. Зошто се кочи изборот на вице-говернери? Дали Трајко Славевски намерно ја блокира постапката? Мандатот на двете вице-говернерки е истечен уште лани. Изборот е законски регулиран со прецизни рокови кои се истечени, а се уште нема избор. Прекршен е член 55 став 1 од Законот за Народна банка и рокот од 22 декември 2025 година е изминат. Ова доцнење отвара и дополнителна дилема. Дали одлуките на Советот на Народна банка во вакви услови се целосно легитимни и функционални? Кога клучни позиции не се потполнети, се доведува во прашање функционирањето на Народната банка. Трајко Славевски има директна одговорност за оваа состојба. Ова не е прв пат Славевски да носи политики на штета на граѓаните. Да подсетиме. Славевски беше против зголемување на минималната плата, директно спротивставувајќи се на интересите на работниците. Како председавач на Советот на град Скопје, во изминатите 4 години беше дел од хаосот на главниот град. Нефункционалност, застој на проекти и целосен институционален распад. Истиот тој човек, почитувани, денес управува со Народната банка. Дали ова доцнење е резултат на неспособност или на свесно партиско калкулирање? Народна банка е место за професионалци, а не за партиски кадри на Славевски. СДСМ бара итна истрага за причините. Финансиската стабилност не смее да биде жртва на политички игри и на неспособноста на Славевски. Ви благодарам.